Во текот на вчерашниот ден негледи прекин во снабдувањето или поточно кинење на каблите, настанува дефект во трафостаницата Тетово 1. Причина за дефектот е влегувањето на куна или животинка, која е направило спој во трансформаторот, со што е изгорена една од ќелиите на трансформаторот. Тие прекинат снабдувањето со електрична енергија на корисниците, на делот корисниците од Тетово. Веднаш е пристапено да се интервенира на трафостаницата, направено е прстенување или корисниците се префрлени на снабдување со електрична енергија од друга трафостаница. Потоа дефектот е саниран и за нецел час воспоставено нормално снабдување со електрична енергија. Се случуваат и такви работи поради куна да има проблеми во снабдувањето со електрична енергија.